Македонска посна трпеза, разновидни маски, песни и музика. На ваков начин, учениците од Основното општинско училиште „Видое Подгорец“ од Струмица денеска ги одбележаа тримејрските обичаи. Во соработка со родителите, но и со својата учителка, тие одлучија да ја негуваат традицијата, со цел овој обичај да го продолжат и кога ќе бидат возрасни. А денес се собравме тука ние да го обележиме празникот Тримејрските обичаи во Струмица. Секоја година училиштето „Видое Подгорец“ и нашето одделење, но не само нашето одделење, повеќе одделења во нашето училиште, го одбележуваме со оваа, да кажеме дека скромна трпеза, но сепак ги имаме сите обичаи кои се предвидени на денот на тримејрскиот ручек. Значи, денеска децата се облечени карневалски, ги имаме свекрвата и гостите што дојдоа на посета во нашето одделение, тоа се нашите ученици и мислам дека забавата ќе ни биде многу убава. Во духот на традицијата и тримејрските обичаи се приклучија и учениците од Основното општинско училиште „Сандо Масев“ од Струмица, заедно со своите другарчиња од Основното општинско училиште „Маршал Тито“, а во склоп на меѓуетничката интеграција во образованието ги одбележаа тримејрските обичаи. Нашето основно училиште „Сандо Масев“ од Струмица секоја година го одбележува празникот Тримерски обичаи, го слави. Значи, во нижите одделенија, од прво до пето одделение, секоја наставничка си реализира, значи, ја реализира својот наставен ден, го реализира во склопот на тие тримерски обичаи. А оваа година, значи, испланиравме една заедничка активност со Основното училиште „Маршал Тито“ во склоп на меѓуетничка интеграција во образованието, така да ќе дојде од таму наставничка од турска националност, заедно со децата, значи, од турска националност, значи, во посета на четврто одделение во нашето училиште, за да може да реализираат еден заеднички час и да ги проследат тримерските обичаи кои што, значи, се прославуваат традиционално. Целта е да имаме што повеќе дружење, да наставниците меѓу себе соработуваат, а се во духот на меѓуетничка интеграција и негување на традициите, како на македонските, така и на, значи, турските традиции. Ќе им возвратиме посета, значи, кога ќе имаат одбележување на некој нивни традиционален празник. Со одбележување на тримерските обичаи во Струмица и официјално се затворени карневалските денови за оваа година.